На 30 дела на еден од најплутните македонски модерни автори, Глигор Чемерски, од вечерва за прв пат и пред македонската јавност во Младинскиот културен центар. Најголем дел од цртежите и гвашевите кои се представени на оваа изложба се неизложувани дела, интимни формати од колекцијата на Галери де Флев, создадени во 80-тите и 90-тите години за време на неговиот престој во Париз. Чемерски беше постојано присутен на француската ликовна сцена, реализирајќи повеќе изложби во таа галерија, а често бил и нивен главен консултант при откуп на дела. Мислам дека тоа што беше одлучувачки во концепцијата беше токму интимноста на форматот на цртежите, меѓутоа интимноста и на самиот израз, бидејќи одеднаш наспроти целата помпа околу сепак во последната декада од животот на Глигор, да речеме заради тоа што веќе беше дојдено до ретроспективни изложби и така натаму, тој излагаше во главном во големи монографски ретроспективни изложби кои што беа така институционално и силни, и големи и габаритни, а сега одеднаш ги гледаш овие ранливи цртежи во некоја папка која што седат и тоа е истиот тој Глигор Чемерски, меѓутоа ти се обраќа во оваа ситуација на еден многу понепосреден, директен, да не речам ранлив начин, ранлив на најубав, на најубав начин, отворено, да биде читано од директна позиција. Во инсистирањето на една ликовна транспозиција на светот, тој инсистира на пресоздавање на светот во неговата слика. Наредот на сликата која нудејќи се како форма и како израз, ја заменува реалноста и создава нова реалност, посилна и поубедливо од случајниот реалитет на стварноста која ја живееме, вели Чемерска. Ми се чинеше дека во овој момент на светот кој што го живееме, кој што е толку оптоваран со горливи прашања, кој што секој пат нели водител на тоа се моторот на злото кој што протекнува од капитализмот и не можна со наша да се справуваме со големината на тие проблеми, мислев дека е многу важно да се погледне наново во едно дело кое што толку многу изобилува со тој тип на ранливост и хумор, затоа што ми се чини дека можноста да замислиш дека можеш да создаваш такви светови во кои што ранливоста и хуморот имаат друго поистакнато по референтно место, дека е многу важно за нас денес. Делата на реномираниот македонски уметник и академик Глигор Чемерски се застапени во голем број на галерии и музеи во земјата и надвор од неа. Добитник е на голем број награди и признанија. Чемерски работел и како ликовен есеист и критичар, телевизиски уредник, сценограф и костимограф.